Почитувани граѓани, почитувани новинари. На површина исплива голем скандал кој директно води до Белиот дворец и луѓе блиски на Христијан Мицковски. Неколку лица, сите поврзани со ВМРО-ДПМНЕ, купиле или добиле на дар парцели земјиште во општина Делчево, сите вредни околу 40.000 евра. Истите парцели, само две-три недели подоцна, ги продале и за 40 пати повеќе од пазарната вредност, или за вкупно 1,6 милиони евра. Прашањето на кое одговор треба да даде истрагата е дали разликата од над 1,5 милион евра завршила во нечии џебови или директно во Белиот дворец. Според информациите кои се веќе објавени во медиумите, се споменуваат повеќе имиња, но сите поврзани со ВМРО-ДПМНЕ, како Игор Г, поранешен претседател на Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ, Дарко Т, поранешен советник на ВМРО-ДПМНЕ, но и други лица. Скандалот добива драстично поголема димензија која води директно до Христијан Мицковски. Едно од мешаните лица е и Влатко Илиевски, дел од обезбедувањето на Христијан Мицковски. Ова е договорот за купопродажба на Илиевски, телохранителот на Мицковски, кој е вреден неверојатни 500.000 евра. Го повикуваме Христијан Мицковски да излезе пред граѓаните и да одговори. Каква е вашата поврзаност со овој скандал? Дали со ваше одобрување и знаење е склучен овој договор? Дали разликата од препродажбата како црни пари завршиле во Белиот дворец, за што се разбира постојат оправдани сомневања? И затоа ли брзавте да изгласате недоверба на владата, за да го скриете овој скандал? Јавноста очекува одговор на овие прашања. Истрагата на надлежните институции мора да го даде одговорот и деталите и да лоцира одговорност. Ви благодарам.